Управниот суд донесе решение по жалбата на старото раководство на Сдруженијето на пензионери од Битола, со кое во централниот регистар се изврши промена на овластено лице на Сдруженијето, на Томе Илиевски со Гавро Пановски. Јас не знам дали тие поднесува жалба против ова решение, меѓутоа тоа треба да се спроведи одма. Во дел е спроведено на начин што ова решение е искористено за промена на овластениот потписник во банката на сметката на Сдруженијето на пензионери. Сега е запишан Гавро Пановски. Со некористењето на средствата од сметката се причинува штети на Сдруженијето. Користат право на набавка на дрва, прехранбени продукти и друго, и сега практично се спречи платјањето. Тие барале на добар начин да се изврши промената, односно да се предадат просториите, печатот и архивата. Биле неколку пати во Сдруженијето. Бевме во петокот, заедно, да видиме што се случува. Тие инсистираа да оди Гавро Пановски, него да му извршат примопредаја. А бидејќи Гавро Пановски е во тешка здравствена состојба, не можеше, ние му рековме да еден од нас биде на нотар заверен, да можеме да го застапуваме, не лично сакаме Гавро Пановски. Гавро Пановски го застапува адвокатот Христо Алексовски, кој има полномошно и кој ги остварува сите контакти. До Основниот суд поднесов предлог за издавање на привремена мерка, кој предлог е заведен во судот на 5.2.2012 и е закажано рочиште за утрешниот ден. Со предлогот бараме да се спроведи фактички решението на Централниот регистар. Гавро Пановски не може да оди заради неговата влошена здравствена состојба, така да контактите на релација, сдружение и овластено лице за застапување, тоа е Гавро Пановски, се преку мене. Илиевски вели дека е подготвен да се разговара, но лично со Пановски. Се сложувам да дојде да разговараме, да дојде лично Гавро, да разговараме, бидејќи тоа е работа меѓу него и мене. Се работи за сдружението, али двајца подписници, прво јас, па тој, па јас, па тој и така натаму, дека немаме ништо против кога би разговарале лично со него и се надевам дека ќе најме заедничко решение. Тие на писмото ми нема одговорено уште, ми нема одговорено, а групата друга која што не се апсолутно без барање, без ништо, бара да му го предадам ними сдружението, што апсолутно јас с адвокатот разговарав, адвокатот рече не може тоа. Сдруженијето нормално функционирало. Мислам дека во овој момент нема некои пречки, а се надевам дека кој ќе дојде за завршна сметка или за некои таму други работи, господино Гавро, јако судски додека не се разреши работите, ќе биде доблесен да ги подпиши тие документи, да биде се уред. Меѓу тоа, само тоа е моја нада, не знам како човек ќе се постапи, сам ќе си размисли, сам ќе си одлучи како ќе постапува, само знам едно дека во овој момент, барем за наредните 15, 20 и 30 дена додека се реши ова, нема некои следици да има. Ние нема да, како раководство, нема да дозволиме да бидат штетени пенсионерите, апсолутно. Како ќе се разреши ситуацијата, се уште е неизвестно.